I said, "What a beautiful name, Natomi. I'm good at names." Какво убаво име, Натоми, рече Трамп во четвртокот во Белата куќа, оценувајќи дека Соединетите држави ги уништиле милитантите на Исламската држава, елиминирајќи ја нивната контрола врз територијата и убивајќи го нивниот лидер Абу Бакр ал-Багдади. На Европа и направивме голема услуга, рече тој, нагласувајќи дека сака да види повеќе трупи на НАТО на Блискиот Исток, затоа што проблемите таму се со меѓународен обем. Трамп додаде дека во средата телефонски зборувал за улогата на НАТО со генералниот секретар Јенс Столтенберг. I think he was actually excited by it. And I actually had a name. NATO, right? And then you have ME, Middle East. You call it NATOMI. Трамп се пофали дека бил добар за давање имиња, при што го спомна името на новиот договор за трговија во Северна Америка, кој се нарекува USMCA, кратенка од имињата на Соединетите држави, Мексико и Канада. Наведувајќи дека негов најголем обожавател бил генералниот секретар на НАТО, Трамп рече дека по неговата интервенција сега НАТО финансиски стои многу добро. So I have actually said that I think the scope of NATO should be increased, and they should be looking for ISIS. We'll help. But right now the burden's on us, and that's not been fair. Генералниот секретар Столтенберг во четвртокот потврди дека се разгледувала можноста за зголемување на вклученоста на Алијансата на Блискиот Исток. So for me, it's no surprise that the United States is calling for NATO to do more, because that has actually been the message from the United States for a long time. We are looking into what more we can do. Of course, we make decisions in NATO by consensus, so we need a process, we need agreement within the alliance, but also.